Пред битолската публика синоќа во малата сала во Центарот за култура во Битола во очи 23 октомври денот на македонската револуционерна борба беше прикажан документарниот филм посветен на Георги Поп Христов, македонски револуционер, член раководител и војвода на македонската револуционерна организација. Автор на филмот е историчарот Георги Чекутков. Самата тема за Георги Поп Христов ја одборав бидејќи сметав дека Георги Поп Христов е на заслужена македонска заслужен македонски деец и револуционер кој што беше занемарен или дистанциран од македонската историја, потекнува токму од Битола и Битолско, односно Битолско до село Крстор, кој што во својата револуционерна борба работи околу над 30 години посветена работи на македонското револуционерно ослободително дело. Тој е активен во предилинденскиот, илинденскиот, постилинденскиот период, периодот меѓу двете светски војни, во борбата како деец на илинденската организација на ВМРО од 1921 до 1930 година, има активно дејство во битолскиот револуционерен округ во борбите против кралството СКС и грчките власти и постојано е делува и се бори под паролата за независна македонска држава. Во документарниот филм посветен на револуционерот Георги Поп Христов, главен акцент е ставен на неговото делување, револуционерната голгота, како и неговото дело. Мислам дека Георги Поп Христов заслужува поголем статус во македонската историја, бидејќи еден деец и македонски револуционер кој што постојано делувал во битолскиот револуционерен округ, конкретно во илинденскиот и предилинденскиот период, како е доста блиска личност и со револуционерна Дамјан Груев. Тој бил активен и во период од 1924 до 1927 година делува со четиво натрешност на Македонија, а во филмот е прикажено и неговото делување и конфронтацијата како истакнат деец на патриотистичката струја на ВМРО со Иван Михайлов, кој што бил во значителни судири. Во филмот е прикажена целата негова револуционерна голгота и неговото револуционерно дело. Авторот Чекутков најави дека и во иднина планира да издадат уште неколку циклуси на документарни филмови, посветени на деците кои дејствувале во битолскиот револуционерен округ.